Македонија. Здраво. Фала. Ви ја разбирам фрустрацијата, ама за жал тоа е таа теорија на релативноста. Заблагодарете му се на Ајнштајн. Ова е лево, ова е десно. Се свртиш вака, работите се менуваат. Како сте иначе? Температурата погодена ви е, ко по дома се осеќате? Затоа што искрено јас се осеќам ко политичар пред специјален јавен обвинител у моментов. Јас сум Тик Так и денеска ќе зборувам за годишниот одмор на Македонецот. А каде оди Македонецот на годишен одмор, ако не, што би рекол Трпевски, кај нашиот јужен сосед? Или обаче в Банско. Ама, како што стојат работиве, до година изгледа ќе треба да рипаме ограда за да одиме на одмор. Како започнува денот на Македонецот на годишен одмор? Така, така, така. Со смеење не. 4 саат сабајле. Хотел пет звезди. Бунгалов шест звезди. Децата спијат. Сонуваат звезди. Македонкава го буди Македонецот. Трпе, Трпе, ај стани бе. Шо ма, секс? Не бе, оди фати лежалки. Добро, колку да фатам бе? Па, фати шест. Две у прв ред, две у последен ред, две у пешкирите и две за сестра ми и зет ми. И глупачо, ма кај ги најде шест бе? Добро де, осум. Јеби га, Кембридж. Оди Македонецот на плажа, фаќа осум лежалки и дополнително си окупира уште 8 квадрати песок. Пет од лева страна, да си ги нареди пешкирите, три од десна страна, бе. Да си ги совлече апостолките. И назад у соба. Да спие до 12 ко човек. 12 саат. Плажа пуна лежалки. Срби, Руси, Грци. Доаѓа Македонецов и почиња да вади. Два мобилни, три таблети, четири лаптопи, пет фотоапарати, шест ајфони. Чеки, чеки, чеки. И кај ми е тој перва копија iPhone 6-ката, ма? Го заборави у соба? Абе, глупаче, една кај тебе у село нема перва копија iPhone 6. А сеа, бе, па треба да ми се јави, бе, оној техничкиот заменик на министер, бе, оној. А оној од Германија што треба 6 милиона евра фактура да ме плати, како ќе ме најде, ма? Не ми се веруе, човече, па бомби ќе фрламе, бе. Па мене ќе ми фрлаат бомба. Мрш у соба да ми го земеш телефонот, бе, како не ти е срам? Доаѓа оваа цела попарена, го носи телефонот. Дај тоа ваму, ма. Седи тука. Ај са едно селфи за Фейсбук да направиме. Децата на Македонецот по дефиниција не носат купаки на плажа до 12 годишна возраст. Точка и без исклучок. И деца ко деца на моменти знаат да бидат палави. На пример, да отпливаат у длабокото. Е, вистинскиот Македонец не е Македонец ако у тој момент не почне да се дере. Милено, пизда ти материна, искачај од таму. Абе, уште од Македонија ти викам, ако се удаиш, ќе те скршам од ќутек, Милено. Искачај, бе, кај си отишла, Милено, како не ти е срам, Милено? Милено, шо е она таму? Еј, шеќеринска во кајче! И нормално излегува Милена од вода, ја фаќаш за уво и почингаш со дисциплински ќотек. Од море па се до хотел. Влечеш за уши, маваш, пцуеш, викаш. И не си вистински Македонец, ако во тој момент на Гркот, кој што цело време ја гледа таа семејна драма и те прашува: "Excuse me, sir, where are you from?" не му се свртиш и не му кажеш: "Од Скопје, бе, брат." Вистинскиот Македонец мора да купи барем една крофна дневно од оној дебелиот, испотениот, ќељав, малав Грк, кој што шета по плажа и се дере: "Локумадес, локумадес, локумадес." Признај, вие сте купиле. Некои по две. Вистинскиот Македонец мора да јаде лубеница на плажа. И се знае, лубеница се јаде до она зеленото, која загорчуе малце. И кората обавезно се остава у песок. Знаете зошто? Па греј од тебе, осине, да се пикаат у канта за ѓубре, не е по хасап да му еба мајката. Вистинската Македонка пуши цигари на плажа. Ама со кармин. Се препозна у ситуацијава, господјо? Не. И од пушакот обавезно се остава у песок. Да види цела плажа што пуши Македонката, бе. Улошка по правило се менува во соблекувална, ама не се фрла во канта за ѓубре. Се става у чаша од Нескафе. Па се шрафи по клопецот. По упатство на Икеа состави само. И главниот декор, цевчето одозгоре. Така склопениот продукт се остава во песок на најжешкото сонце, затоа што сончевата топлина дезинфицира се. Кембридж, јеби га! Вистинската Македонка многу лесно склопуе пријателства на плажа. Најчесто со некоја Србинка, три, четири, пет, шест лежалки од лева страна. И муабетот отприлика оди вака. Јао, сестро слатка, да ти ја нешто речем. Па јуче она свекрва моја, знаш, од мој муж мајка, нам је уџела у собу без да куца. А ми по гачама пред оно, бре, знаш. Ма не, не купаче гаче, бре, беле оне, знаш, стружанка струга. Ма права селјанка, бре, ко они из ваше Врање. О, извини, и ти од Врање си? Вистинска Македонка не е Македонка ако не се кара на рецепција зашто не и се сменети чаршавите. Пошто, нели, all exclusive. Excuse me, why don't you change the charshafs? I sleep on white charshafs today. At my home, I change the charshafs every day. I pay all exclusive for this. А тек шокот што ќе го доживее кога ќе дознае дека треба да плати 3 евра депозит за да земе пешкир за на плажа, човече. Па пак ли ќе краде закачалки место сувенири, бе? Вистинската Македонка не е Македонка ако не купи барем една оригинална Луи Вутон ташна од некој бамбус од Уганда на плажа. Пошто ние на Битпазар кај нас не се оригинал, сите знаеме, нели? Ама не знаеме дека чичко Луи Вутон има фабрика у Уганда. Луи Вутон Угандин Edition 2015. Знаете зошто Македонците многу сакаат all exclusive? За храна и пиење, бе, луѓе. Колку сакаш. Оди Македонецот у бар, зема кригла пиво, две голтки ја фрла. Се стоплило. Зема нова кригла пиво. Три голтки. Оди кај жената, ја фрла. Се стоплило. Зема три кригли пиво. Една пие, две дава на зетот. Се враќа назад, зема уште четири. Дели по плажа, по пут, така негде до кај десеттото. Е, на десеттото више мора да иде да моча. Ама кај кајчето на Шекеринска. Затоа што далеку е хотелот, бе, брат, кој ќе оди до таму сега да му е мајката. Е, ама кога е дома, Македонецот пушта рака по пиво, ама граба оцет. Затоа што кад пиво не е гага и киселина е блага. Вистинскиот Македонец мора да знае да носи минимум пет тањири наредени на една рака. Сите пуни до врв. Кој вика, бе, дека школки и баклава не идат заедно? Па еднаш се живее, бе, да му еба мајката, кога ќе пробаш ако не сега? Плюс тоа знаеш дека жената испакувала две кутии Линекс од дома. Грејата е да се фрли, да. Знаете дека имаме посебен знак за распознавање на плажа, нели? Одиш у она најжешкото, шеташ, гледаш, гледаш. Чим видиш купаки да се сушат на чадор: „О, шо праите? Како сте? Кога дојдовте, бе?“ „А, ние денеска.“ „Абе, кај има најевтино гиро овдека, бе, колку?“ „Евро 80, евро 9.“ „2,20, човече! Не ми се веруе.“ У тој момент звони iPhone 6-ка, перва копија од Дубаи преку ИСИС канали. „Ало, кај си, бе, брат?“ „Е, у Грчка на All Exclusive сме.“ „Брат, каква понуда ни дадоа, не си свесен. Значи, за сите по 100 евра, нас за 150 ни го дадоа. Ама, брат, храна, боли глава, не си свесен. Значи, јадење, пиење, колку сакаш. Иди у агенција, кажи тик-так дека те прати и ќе ти завршат работа и тебе, има место еден куп, времето е супер.“ „Фактурата?“ „Абе, ќе ти ја платам фактурата кога ќе дојдам, дај не ме заебавај сега да ти.“ „Ало, ало, брат, се губиш. Ало, ало.“ Ебате грчките мрежи, ебате. И така цел ден. До доцна во ноќта. Доцна во ноќта, сите спијат. Србите спијат, замислиш. Русите спијат. Само терористите и Македонците се будни. Терористите вежбаат како ќе се искрцаат на плажа од чамец, а Македонците играат јамп. До 4 саат сабајле. И у 4 саат се знае. Одиме на плажа да фатиме лежалки. Фала многу. Добро да не се штедете, да ми се многу. Многу ми се свиѓа госпоѓа како се смее у втори ред. А сега, бидејќи се надевам дека доволно ве отворив, ве препуштам во сигурната уста на Бојан Велевски. Ау! А за мене? Педерска работа. Педерска работа. Па нели знаеш дека има уште еден позади? Stand up, Македонија! Може, може, добро вечер, Скопје! Мрзам тврди предмети. Подалеку, братче. Волку луѓе на едно место у Скопје има само у Биро за вработување на митинг. Јеби га. Да, значи, а имаме и мунгоси од Африка. Не знаев. Тазе увезени. Преку Гевгелија. На топло. Братче, тебе некој црнец да не те фатил, бе, од сабајле? Го има фатено црнец, еј. Затоа така се смее. Он се смее длабоко у принцип. Ха-ха-ха, ама кога му го, знаеш, позади кога го фатил црнец, ха-ха, ој, у, да ти е, и сега така се смее. А! Ако, ако. Може, може. Значи, само у Биро за вработување на митинг. Зашо ние правиме избори на секои две години? Зашо? Тоа е национална стратегија. Ама ќе стасаме до тоа. Знаете ли вие шо е најбитно за Македончето у политиката? Сендвичите. Значи, не е битно кој ќе тепа на избори. Не е битно што ќе се дешава после избори. Битно е дали ќе има сендвичи за време на избори, бе, брат. Тоа е најбитно. Зашо имаме избори на секои две години? Туку така, несакајки, од рукав, ај на две години. Демек, таков е периодот. Не е женава таков да е периодот. Значи, не е тоа тоа. Тоа е смислено, мислено, мозгано, национална стратегија за прехранување на овој народ. На секои две... Па луѓево преку цела година немаат шо да јадат, едвај чекаат избори да дојдат, бе. Гага сендвичи, братче. Ама пази, кога ќе размислиш малце подлабоко, не се само сендвичи. Маичка ќе си ќариш. Капче. Беч. Ексклузивитет е беч. Па сега тамо март, април, ладничко е. Ладничко е, може некое шалче ќе падне, ќе улета некое шалче. Или еве ја, на пример, или бре вунена чарапа, иновација. Нели са иновации бараме, даваме пари за иновации, нови идеи, програми се пишуваат. Е, од мене една програма, бе. Идеја, одма. Вунена чарапа, братче, усред избори. Ти мене бомби, ја тебе вунена чарапа. Ајде бе, дојди, ела ваму. Премести се со време, брат. Затоа имаме ние избори на секои две години. Втора најбитна работа за Македончето политиката, знаете ли шо е? Реформите. Реформите, али у однос на сендвичите. Значи, мене ми е многу драго што нашите партии ги следат светските трендови, да, и светските трендови викаат дека во последните години во светот се појавија многу вегетаријанци. Така и кај нас. И имате нова реформа, план проект. Реформа на терен, одма спроведена. Баба! Сега немате само сендвичи. Имате сендвичи и сендвичи за вегетаријанци. Едните со салама и кашкавал, другите само со кашкавал. И чатпат павлака. Ама тоа само за главниот митинг у Скопје. Да ги мотивират. Како бе да ги мотивираме овие вегетаријанци, бе? Брат, тури павлака. И како ти текна у пичку, матерно, е. Еднаш се живее, бе, ајде. После ќе фатиме тендер, ќе наплатиме и за тоа. И после скупи биле изборите. Па како не се скупи? Сега одма ќе пресметаме колку сендвичи ќе се изедат. Одма. Едниве ќе поделат едно 25.000 сендвичи, 30.000 максимум. Другиве ќе поделат едно 100, 120.000 сендвичи. Тоа се у старт 150.000 сендвичи. Пута 2 евра. Колку пари е тоа, бе, брат? Пута маичка, пута капче, пута вунена чарапа. И после скупи биле изборите. Па нормално дека се скупи. И овие, нашиве партии, прават избори на секои две години, зашто го сакаат овој народ. Треба ли овој народ да јаде нешто? Треба ли да го облечеш? А? Шо е тоа порано? Една мајца 4 години. На шо личи тоа? Сега, братче, на две години. Таман ќе ти се излети тоа кругче тука бројката, нова маичка си зимаш, братче. Може, може, ајде да се напијам малце вода. Фала! Избори се ближат, избори се ближат, газови ќе се лижат. Да, да, јас си знам. По мене. Тоа е друга тема. Така си е. Избори се ближат, ама мене ми е многу драго што вечерва Скопје излезе, избра да дојде на стендап. Добро вечер. Многу ми е далеку ово, бе. Оди вам, оди, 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 не се плаши. Оди, оди, оди. Ете тука. Е, сега. Значи, вас ви дадоа сендвичи да дојдете тука? Какви педери сте, еј! Без сендвичи не мрдате од дома, бе! И после како си ја наполнил салата? Со сендвичи како сум ја наполнил? Овие што нема дојдено, нема добиено сендвичи. Затоа нема дојдено. Иначе официјално сме распродадени, да ви кажам. За сите што ми се наљутија денеска што немаме карти. Додека сме тука кај политичарите, сакам да кажам дека нашите политичари имаат една професионална деформација. Таа деформација се вика многу ветува, бргу заборава. Дополнителна деформација, ништо не исполнува, тоа е друго. Значи, он нон-стоп ветува, другарче. Само ветува, на пример, значи, тоа му е така, он така функционира. На пример, сабајле иде на работа, искача овој комшијата што е невработен, нели? Само он е вработен у зградата. Нема друг, он и жена му, толку. И искача, се сретнуваат тука со комшијата, нели, у влез и комшијата му вика: „Добро утро.“ „Ич да не се секираш, ќе те вработиме и тебе, и жена ти, и мајка ти, татко ти, деца, сите ќе вработиме.“ „Ама, братче, моите се починати.“ „Ја, како нека искочат на гласање, не е проблем.“ И ама сте дарежливи ко плата у државна администрација, еј, од први до пети, тачно. Одма, аплауз, браво, браво, добро е. Фала, фала. И тоа му е професионална деформација, братче. Иде кај жена му, пред да искочи да иде на работа, на седница, иде жена му. Жена му се шминка, него перцепира 2%, има швалер жената, шо курац ти. И доаѓа овој унатре, женава се шминка и он влага, нели, обеќава: „Жено, ветувам дека вечер кога ќе се вратам од седница, ќе имаме секс. Ако треба и два секса ќе имаме. И ветувам“, сега дека ова со рокови, нели, тоа сега, нели, е тоа модерно. „Ветувам дека нема да свршам пред ветеното. А ако свршам пред ветеното, да умрам или загинам за Македонија.“ Модерно е, братче, рокови. Рокови. „До кај си ти со тоа?“ „Па не знам, премиер.“ „Уште во нетеља, уште во нетеља.“ Тоа е рокови. Значи, како што знаете, правам турнеја низ, и иначе, за тие што не ме знаат, јас сум Бојан Велевски, за тие што ме знаат, јас сум исто така Бојан Велевски. Иначе, као хоби се бавам со глума и со стендап, а по професија сум баксуз. Сега ќе ви кажам и зашо. Значи, ја на времето, кога прв пат сум се родил, кој свати, свати. Значи, на времето, татко ми многу сакал да има керка. Еве ја керката. Малце со брадичка. И тука има, ама не, тоа не е битно. Не, тоа, не, тоа беше ирелевантно, ирелевантно беше. Непотребна информација. Тоа ти е као некој кој ќе ти дојде на, знаеш, си седите, си правите муабет, ти се убацува трета особа, блиска, ти вика: „Леле, брат, како сум се посрал сеа у пичку мат.“ Не, фала за информацијава, мислам, немаше да спијам, бе, брат. Кој ти курац да ти е? Немаше да спијам, бе. Затоа беше ирелевантна информација. Нема везе. И татко ми на времето многу сакал да има керка. Е, сега, татко ми се вика Зоран Велевски, ама на времето имаше тука у Скопје еден многу популарен балетан, повозрасните го знаат, се викаше исто така Зоран Велевски. Велам имаше, бидејќи човекот веќе не е меѓу нас. Јас сум роден у исти ден со керката на Зоран Велевски. Да, жива вистина. И доаѓа татко у болница, нели, бидело тоа што бидело, доаѓа татко у болница, докторот вика: „Зоран Велевски?“ „Да.“ „Зоран Велевски, овој, сопруга Велевска?“ „Да.“ „Велевска?“ „Да.“ Земени, втори спрат горе, што биде? Керка! Одма тука вртење телефони, дедо, баба една страна, дедо, баба друга страна, чичко една страна, баба, дете, сите доаѓаат тука, плехови, музика, ау, се дешава 300 ствари, бомбонјери, фрчат скари тука, идат нагоре, се качуваат на втори спрат, влага, еве ја вашата сопруга. Братче, ја може сум пијан. Овоа е керка ми, брат, али овоа не е жена ми 100%, еј. Женава го гледа, вика: „Докторе, ја не сум пијана, тазе породена. Овоа е керка ми, али овоа не е муж ми, другарче.“ Чекајте малце сега, Зоран Велевски? Да бе, да, Зоран Велевски. Велевска, да бе, да, Велевска. Балетанот? Не бе, ја у железница работам. Ау, ти си другиот Зоран Велевски, бе. Ти си на трети спрат горе. А ишо машко. Пу да ти. И дошол татко и кога ме видел, кога првите зборови му биле: „Пу да ти бам, баксузот да ти бам.“ И како да се вика детево да не се вика баксуз, Б, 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 Бојан. И така се роди Бојан Велевски баксузот. Али види, има една позитивна ствар. Тазе увезени мунгоси. Ау, многу ги обожавам у Гевгелија, имавме какви мунгоси имав у Гевгелија, тројца напуштија пред време. Не ме терајте. Значи, баксуз, братче. Баксуз, али види, има една позитивна ствар кога знаеш дека си баксуз. Барем знаеш дека никад нема да фатиш у кладилница, бе, брат. Не фаќаш у кладилница, крај. Значи, јас сум толку баксуз, што и да сакам да уплатам ливче, ќе ме згази кола на пут до кладилница да ти е. Значи, не бе, брат, не уплаќам, разбираш? И сакам да прашам тука од мажите у публика да крене рака некој, дали некој имал грда девојка у животот? Шо рече? Само мушко си имал? Не те разбирам, брат. Ќе речев да ти рече грда, да те разберам. Вака не. Валјда он те разбира од таму. Може да си размените бројчиња. После. Ќе ви биде интересно, еј. Па еден црнец ако ви се, леле, јако ќе биде. Ќе јадете банани цел ден, зрели. Она, јако зрели банани. Скоро црни, она, знаеш. Со многу витамини. Значи, не, добро, битно ми е дека се забављаме, тоа е најбитно. Значи, види сеа, грда, грда, у реду, у реду. Види сеа, нели као жените важат за понежна половина, за поубава половина. И тоа, знаеш, кога имаш грда девојка према внатре, меѓу вас не е проблем. Према надворот проблем, братче. Значи, нели, доаѓаш и викаш: „Добро вечер, јас сум Бојан, а ова е мојата половина.“ Значи, види, од друга страна, на пример, па, океј, добро, а на пример, кога другар ти ќе си фати јака цура за девојка, муабетот у друштвото е многу конкретен. И конкретно насочен кон конкретни точки. Нозе, гс, цицки, уста. Леле, брат, каков гс има и. Леле, братче, колку е, леле, тврд, леле, ау, братче, ако ти е цура, не би, просто не ме сваќај погрешно, брат. Значи, конкретно е, има за што да се прави муабет, разбираш? Имате муабет, кога е грда, што ќе му кажеш, брат? А он среќен, као овој, фатил цура, разбираш? Конечно! Една му е, таа е! Абе, братче, има една песна, викаше: „Ние живот и една жена“, ама не ја знаеш таа. И доаѓа типот, вика, среќен, вика: „А, братче, кажи каква е, јака.“ И сега ние стоиме ко Црепо и пет души го гледаме. Да бе, брат, топ. Општо е, разбираш? Да бе, да, онака, ја бе, цура ко цура, разбираш, топ. А у тело? А, кажи колку јако у тело. У тело? Топ карактер има у тело, братче. Кога ќе ја видам, многу убави очи има у тело да ти е. Значи, толку е грда, што кога ќе го отвори фрижидерот, пола храна се расипува, бе, брат. А ова го зборам од искуство. Мене никој не ми дава дома да се фатам за фрижидер. Сигурно ни на тебе, брат. Од тука те гледам. И сега, нели, напунив 27, сега у јануар ќе правам 28, немам коса. И од дома те бркаат, ај бе, шо направи, иди жени се више, ај да не те гледаме више од дома, шо е ова? И сега викам, добро, ајде да се женам. Која да ја земам, бе? Е, викам, размишлям, сакам спортистка. Тенисерка, братче, за тебе ти бапне една клоца, толкави бутови имаат. Има цела недела да кривиш, вака ќе идеш. Викам, тенисерка да земам. Види, со тенисерка има да се осеќаш као најболи јебач у маало. Ао, братче! Ти ли си тенисерката, бе? Дој да те земам, ела позади! Ела, ела позади! Да баш да видам како овоа, како преминало. О! Тенисерка, братче! Знаеш зашо ќе се осеќаш као највеќе јебач у маало? Не дека она е толку згодна, туку колку многу јако стенка као тебе, бе, братче. Многу јако стенка, бе, брат. Сте гледале ли женски дуел у тенис? Тоа ти е као лезбиски порнич. Да, само што тенисерките боље стенкаат. Сте ги слушнале ли? А! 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 Она Курликова. А! Шо личи тоа, бе? И ја дома, у недела, у 3 саат, гледам на Евроспорт тенис, на муте. Мутав се правам. Мајка ми спие, трета смена на работа била. Овие врискаат. А, у, ја! Жената вика: „Сега ли најде порничи да гледа у 3 попладне? Па у дневна не можам на мочење да искочам. Не е нормално, види, будала неваспитана говедо.“ А нема везе, ти тенис гледаш. А добро што не е пинг-понг у пичку матер. Како ќе звучи у пинг-понг? Али види, со тенисерка, ако фатиш цура тенисерка, кога се расправате на дистанца, братче. Значи, ти од едниот крај на маста, така у Струмици маста, а она од другиот крај на маста. И гледа, нема тениско топче у близина. Пошто, братче, не дај Боже, еден бекхенд форхенд! Бекхенд форхенд! Остана без зуби, брат. Толку. Крај, импланти по 50 евра, готово си го најбла, дигај кредит. И, океј, тенисерка, тенисерка, у реду. Али, на пример, сте ги виделе ли овие што креваат товар, бе? После тенисот, леле, нели? Ми се убацува една, значи завршува тенисот, не шао, и гледам овие што креваат товар. Викам, замисли оваа да ја земе, бе, братче. Кој знае шо фаца прави кога свршува, бе? Ја замишлям врз мене. Не знаеш дали да бегаш, што да правиш. Не дај Боже да ѝ се отпушти. Не дај Боже да ѝ се... Отиде на костозглобно. На Карил. Не те спасуе ни оваа Спазија Софијана, никој не те спасуе. И викам, замисли оваа за жена се земе, братче, топ. И викам, чека да најдам на интернет некоја ЈПГ сликичка, да најдам некоја до 200 кила. Што дига до 200 кила, значи. Толку ли бе мисли дека немам вкус? А не е у реду, ова. Не, мислам, баш кај мислам дека сум вкусно облечен. Малце смрди, ама нема везе. И, значи, ја гледам една, фатена, значи, многу тачно, таа популарна беше, гледам по настапи ја препознаваат сликата, значи, вака изгледаше сликата. Она, братче, фатена у тачен момент, онаа фацата што е, разбираш? И како вака го држи тоа, и у тачен момент како се подмочнуе. Али у фелш. И гледам, викам, кога ја видов сликата, викам, еј, топ идеја за фонтана на плоштад у Скопје. Шо ми фали, бе? Шо и фали на оваа? Ќе ја поддржите ли оваа идеја у собрание? Ќе даеме ли потписи за ова? Топ идеја, па нема трошок, бе, толку е тоа. Па ако може да има лавови што повраќаат таму, зашо овоа да го нема, бе? До сега има три лава, има угинато до сега. Кај се овие анима мунди? И вика, да, тачен момент. Знаете ли вие зашо Букефал е дигнат на две нозе? За тебе, брат, знам дека не знаеш, од Африка си, педе. Знаете ли зашо Букефал е дигнат на две нозе? Па за да видиме за шо кур пари сме дале, бе, брат. Јаго ја курако! Кога ќе дојдат од странство некои странци доаѓаат и, нели, на плоштадот и вика: „Excuse me, а вие по што сте познати тука у Македонија?“ Ја го ја по курако. Гледаш ли како те грее? Може цела Америка со Обама да ја надене. А тие двете топки, што те боле куро за топките тебе? Естетика е тоа, 2 милиона е топка, бе. Не разбираш ти тоа. А, да не заборавам една едукативна ствар на оваа што беше со теговите. Ми кидна мислата од овие мунгосите. Да. Многу ми е јака фората, морам да ја кажам. Значи, на пример, со оваа што дига тегови, не можеш секс да имаш. На пример, да сакаш да ѝ влезеш у мисионерска поза. Да објаснам мисионерска поза за вас сега. Значи, мисионерска поза е поза у која што жената само лежи со трите дупки вперени према мажот и ти пробуваш да го мушнеш у една од дупките. Тоа е поза у која што жената само лежи, ништо не прави и јаде гомна. Побрзо! Побрзо! Ја го ја! Tego те! Сега ќе дое! Чекај, маца, ма не толку споро, побрзо, не толку брзо! Појако! Не толку јако, ме боли! А ти не е битно дали можеш, брат! Копај нивата, орај! Разбираш, ти не си битен! Она е најбитна! И да се вратиме на оваа, значи, да сакаш на оваа што дига тегови да ѝ влезеш у мисионерска поза, она лежи, значи, она лежи, ти таман да ѝ влезеш, оп! И мисионерска поза е поза која што ја ја викам уморни косач поза. Или ја дојде. Али види, имаш разлика. Уморни косач поза е, она лежи, гледа турска серија, а ти клецаш. Значи, не заинтересирана, братче, вика: „Леле, у пичку, ајде до каде, ајде.“ А не ѝ текнува да стане. Не. А ја дојде е малце, како да ти кажам, ентузијастичка. Она доаѓа, вика: „Ја дојде!“ И ти се смее. Не знае она зашто се смее, ама се смее. Разбираш? И сега кога сме више кај ова едукативно, да, документарно едукативен образовен програм. Нешто седам на Фейсбук и ми искача некоја статија на интернет, некое истражување, пази. Германци више не знаат кај да трошат пари. И Германецов истражувал и статијата вика вака: „Македонците имаат најмали куриња на Балканот.“ Еј, ама се насмеа, во втори ред. Среќа, дечко ти не е тука. Што е ова, бе, викам? Ја дур не ја прочитав статијава, не ми беше јасно како може кој како сака така да не дупи. Еве, Грците, на пример. А ние не сме имале за што да дупиме, бе, луѓе. Грците, на пример, они не дупат како сакаат, братче, од напред, од позади, у уста, у уво, у нос, у грло, оториноларинголог ти прават секој ден. Разбираш? И да, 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 да. Значи, како сакаат не дупат. И што е најстрашно, ем не дупат, ем не не викаат по име, бе. Еве, да те прашам ти, девојче, како се викаш? Данче. Еве, да замислиме ситуација. Дечко ти те клеца секој ден. И наместо Данче, Ирена ти вика цело време. Како ќе се осеќаш? Убаво ли ќе ти биде? Така и на нас не ни е убаво. Ние сме Македонија, они Скопје. Нејќам, бе, Скопје да ме викаш. И ја праќам статијава на девојка ми, на чат. И ја праќам на чат, она прави само едно seen и ми враќа едно кратко и јасно: „Тачно.“ А јас сум и прв. Али сигурно ми е поголем од твојот, брат. Па сега ти види, мислам, разбираш. Јеби га, и сега некој у публика си вика: „Еј, комичар, еден смешен, еден тебе, еј, лажеш.“ Не, бе, срце, ако сакаш, ела позади, ќе се совлечам. Има да се утепаш од смеење. Ќе ни биде смешно. Еј, какво е! Ле, ми е страв да го бацам, да не го прогутам, сега ќе отиде, ле, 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 сега ќе се дигне, така? Сега ќе се... Шо, дигна ти е? Шала на страна. Многу јако кога кажеш на стендап, шала на страна. За шо дошле луѓево да ти? Не, значи вака сега. Јас сум стварно глумец. И сега, океј, е тоа све, али се е тоа у реду до моментот кога ќе треба на баба ти од 89 години да ја објасниш дека си глумец, брат. Значи, тоа е немогуча мисија. Синко, шо работаше ти? Глумец, бабо. Шо? Глумец, бабо, глумец. Шо збора, бе, ово? Адвокат, бабо. Убо! Убо, сине! Крадеш го народо, ама за тебе нека има. Да, значи, глумец, јеби га, проклета професија. И сега, као, кога ќе отидам негде надвор, значи, на настап, дали негде низ Балканов, и сега ме прашуваат колегиве, вика, абе, добро бе, вика, вие у Македонија, таму, вика, тоа глумците, вика, нешо работите ли, бе, вика, снимате ли нешо? Снимаме, брат, како не снимаме? Еве, ја, на пример, два пати имам плуќа снимано. Да се работи нешо. Жените. Е, Данче, жените се вечна тема. Значи, ја кога сакав да ги разберам жените, викам, дај да најдам некоја паралела. Барај, барај паралела и древам на Фейсбук и викам, абе, глуп. Па Фейсбук ти е исто као жена. Од неколку причини. Прво, со него не можеш да се разбереш, ама па не можеш ни без него. И второ, таман ќе го научиш како функционира, он се мења. Сте ја приметиле ли фацата на жените кога се расправаат? Ја ја викам таа ризик фаца. А ако е од Ѓорче, шо, мајка ти? Добро, не е само Ѓорче, Припор, натака. Кај што се цепе дрва, од цепење дрва доаѓа, брат. Шо, мајка ти? Значи, па таму се греат на дрва, шо? Ние дома не се грееме. Исклучено ни е парното. Нема на шо да цепам. Али тебе можам да те цепам, брат. Да те расцепам. Като ружичка да те отворам. И не знам зашто штипскиот ми е посмешен кога дупам некој, не знам зашто, интересно ми е. Значи, да, и фацата, братче, значи, доаѓа, значи, ја прави фацава и сега ја прашувам, викам, маче, зашто ти е ваква фацата? Каква? Па, таква! Таа ми е мене фацата, Бојане! Таа ми е! Па ти беше таа фацата, ќе те пикнев у подрум глувци да бркаш, бе, будала. И сега пази што се дешава. Или ти можеби мислиш на некоја друга? Зашо, бе, Данче, мора да има секој пат некоја друга? Зашо мора ти стално да убацуеш трета особа женска кога се расправате? Зашто? Непотребно, фокусирај се на нашиот проблем, разбираш? И тера даље, вика, или ти можеби мислиш на конкретна особа има, пази. Или ти можеби мислиш на онаа у белите панталончиња, Бојане? Можеби фацата ми личи на неа, ама газот не ми личи, така? И сега, ќе ви давам еден пример за оваа ризик фаца. Значи, онако ќе се изнервира, братче, оваа фаца, и прво иде фацата едно 15 минути, па иде она, разбираш? И сега ќе ви кажам една ситуација со фацата. На девојка ми роденден, ја доаѓам кај неа на врата, ѕвонам и викам да, ја оригинален сакам да бидам, разбираш? Да бидам оригинален, се трудам. И не сакајќи ми улета на МТМ, гледа ли некој МТМ? Која е таа телевизија? Добар ден, јас утепав двајца луѓе, а вие шо правите? На МТМ го имам кажано овоа, никој нема дознаено, нема везе. И на МТВ ми се убацува спот од Маријан Стојановски, го знаете овој со вегите. Да, овој што двете веги му се као две лебарки што се парат. Споени. Едно време пробуваше да ги оддели, ама нема, се гледа тука, братче, тоа не ти проаѓа така. Заебавај. И викам, ми улетуе спотот од Маријан Стојановски кога доаѓа со ЦД-то на врата. Викам, Бојане, тоа е тоа! Прво, овој спот никој го нема видено. Никој не го знае. И ти, и она ќе мисли дека ти си оригинален. И доаѓам јас со ЦД-то, го памти тој спот, нели, со ЦД-то. И ѕвонам на врата, она искача со ЦД-то од Маријан Стојановски, као он на спотот кога влага, и почнувам да пеам. Роден ден, мала забава. Она почиња веќе тука вегата една. Дојдов без да ти се наја. Другата вега. Авам. Викам, Маријанчо, братче, ти да се најавеше до сега, сите ќе си отидеа, брат. Ама добро, нема везе. И стојам вака со поклонот. И почиња лентата тука. Говедо едно, пичка ти материна, ова ли е поклон за роден ден, ја тебе ќе ти купувам саат од 150 евра, ти ќе ми доаѓаш мене со ЦД од Маријан Стојановски, будала една. Што се курчиш, ма? Сите комши да разберат. Што се курчиш, ма? Ајди, најди ЦД од Маријан Стојановски да те видам, бе. Не постои. Побрзо живот на Марс ќе најдат него ЦД од Маријан Стојановски, бе. Па што? Па тоа ЦД треба да има посебна витрина у Археолошки музеј на Македонија, бе. У оддел за ископини. Пошто кога ќе им го однесеш тамо, ќе ти речат: "Од кај го ископа, бе, брат?" И тука ризикуваш девојка ти да ти раскине, ама за озбилно. Пошто има и за неозбилно. Вечерта ти раскинуе, сабајлето у 8:30 те буди. Маче, извини. Ја малкучку претерав вчера. Ама уште еднаш ако ми дојдеш со ЦД од Маријан Стојановски, ќе ти ебам матер. И е, сега. Да, тоа е жена, братче. Значи, има два типа на жена. Комплицирана и покомплицирана. Значи, види само колку списанија има за жена и све ти е јасно. За диети, за облека, аксесори, шминка, секс, а за маж има само едно. Билтен. Значи, не е ни списание, братче. И кај нив све е у шифри. Кај жените све е у шифри, брат. Нема конкретно, значи, еднаш не дошла да ми каже: "Боки, тоа, тоа, тоа и тоа ми смета." Јок, бе, брат. Увек ја прашува култното прашање: "Маче, шо ти е?" Ништо не ми е! И сега, ова навестува една расправија која ќе трае 5 минути. Меѓутоа, види, за нас 5 минути се 5 минути, за нив, братче, 5 минути се 45 минути, разбираш? И увек почиња со нејзиното "ништо не ми е", у меѓувреме ти почињаш да збориш, али си стаен на муте. Значи, не допираш до неа, брат. После 45 минути. Прај шо сакаш! И си оди. Или, на пример, втора шифра. Гласно воздивнува. Оваа се спаја со фацата. Прајте муабет, прајте муабет. И она више зима ваздух. Тука више си на даљина. Е, сеа, ова не е збор, не е реченица, али е невербална изјава. Невербална изјава. Не звучам ко портпаролов на МВР, невербална изјава, човече, не ми се. Сте видели ли пресконференција на овој заменик, сега, портпарол на МВР што беше? Декне, вака изгледа тоа. Ова е невербална изјава која во 99%, чек малце, од случаите е погрешно протолкувана од страна на машкото лице. Значи, кај сите портпароли, таа кабината е стандардна висина, кај него е 25 сантима пониска, пошто не дај Боже, некоја пресконференција и лицето БЦ влезе у ВЦ и тука со шипки, клоци, тупаници. Ќе попие некој микрофон, ќе остане без око да тие. Гласно воздивнува. Следна шифра, жените, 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 да се вратиме кај нив. Трета многу опасна шифра. У реду е. Значи, ништо не е у реду, братче. Знаеш што е најстрашно? Ништо не е у реду, ама ти па не знаеш што не е у реду, бе, брат. И дале. Кај нив, кај жените све е обратно. Све. Ако ти каже да, значи не, ако ти каже не, значи да. Пример, ако некоја цура ти вика: "Немој, немој, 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 немој да ме фаќаш тука, никако дечко има, немој да ме фаќаш", тоа значи фаќај ме, растури ме. Твоја е, братче. Ја клеца 100%, осим ти, братче, ти нема шанси. Ти нема шанси. И сеа, све е обратно. Доаѓаме повторно до ситуација со мааста. Петок, 6:30, 7 навечер, она гледа турска или индиска серија, зависи што се нуди. Ти пристапуваш со мала доза на страв. Секојдневна ситуација, ќе стасаме, ќе ви се разјасни. Не бе, ќе дојдам па таму, живе, седи. Влагаш. Ај, бе, шо. Маче, оди свари кафе, сеа. После 5 минути, ако е на плинско, 3. Повели. Фала. Кажи. Кошулава у пичку матер треба да се пегла у маму да ти е, ќе, кажи, не бе да те прашам дали имаш за перење на 30, да ставам за перење. Шо е? Маче, знаеш дека денес е петок? Да, знам. Чисто да прашам. Ја сакав да искачам. Ќе искачаш! Да пружам алишта, де? Алишта ќе пружам до двор да искочам, значи. Не замарај, гледам серија. Ха? Пружаш алишта, јеби га. Се враќаш. Поголема доза на страв. Глеаш даљинското да не е при рука, пошто тоа лета, братче. Маче. Ние, јас и ти, да бе, да, јас и ти, мислам, ние, нас, знаеш колку те сакам ја тебе. Со другарите, ќе идеш у кафана? Не бе у кафана, онака. Дојди ваму. Не, тука ми е убаво од овој крај на масата, шо, ту. Дојди ваму. Ту, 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 шо? Океј, да идам у кафана со другарите? Ако! Терај си! Нема никаков проблем! Јас не мора никаде да одам! Ќе си седам дома! Терај си! Тука више ја бара вазната. Ти више си у ходник. Под отворена врата и ти ѕирка само главата. Маче, да не си нервозна ради ова со кафана? Не сум нервозна! Добро бе, сонце, не викај, не вика! Кој вика? Па ти викаш, не ме провоцирај! Прај што сакаш, у реду е! Братче, две шифри у една реченица, прај што сакаш и у реду е. Седи си дома, бе, брат. Седи си дома, бе, братче. Може, ајде, може, може, чим сте запнале, ајде, добро. Седи си дома. Петок, кафана, другари, Миле Кузмановски ме кани ме. Глупости. Седи си дома. Земи си пола кило ракиичка. Салатичка. Цк, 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 цк. Пушти си Малечката невеста. Па шо? Па после пола кило ракија и Малечката невеста ти е профи серија, бе, брат. Само знаеш што нема ти биде јасно? Тоа кога сецка кадарот. Само сецка кадарот, у пичку матерну. За све сецка кадарот. Пример, Малечката невеста вика: „Имам пролив.“ Цела Индија ја дават. 15 кадри. Ау, ау, ау. Сецка кадарот, братче. Значи, така се прави серија со 50 евра, бе. Три реченици и еден исти кадар по 50 пати врати го. Немало, не можело македонска продукција. Ете ти, бе, брат. Значи, после пола кило ракија, значи, само после пола кило ракија нема ти биде јасно само тоа кога сецка кадарот, дали ти више си се начукал или Сител има слаба графичка. Само тоа не ти е јасно, братче. Е, сеа, еден совет за овие што, сеа, и малку повозрасни од мене, што се влезени веќе у бракоразводни обавези, и овие што допрва ќе влезат у бракоразводни обавези. Значи, овој совет, братче, се вика за мир у куќа. Тоа е невозможно, ама добро. Тоа е да пробаш нејзино да те заебе. За мир у куќа. Иде вака. Немој по ниту една цена да дозволиш да ти се примети на фацата дека не ја слушаш дур ти збори. Абе, ме слушаш, бе, не ти бе, што ти зборам? Готово, крај, нема, не, не, готово, брат, си го јал курот, сат и пол предавање, нема назад. Ете ти, таков си, никогаш не ме слушаш, ја џабе зборам. После ти на мене ми викаш дека ја на тебе не сум ти кажала, ти мене не ме сакаш! Ти не можеш да ме слушаш, а камоли! И сега, вториот дел од советот, не паничи. Од неколку причини. Прво, ако е тенисерка, веќе кажав, ако тига тегови ќе леташ низ прозор, ако е обична цура од Ѓорче, си ебал мамата, братче. Не паничи. Она така си бара внимание. И сега ти тука треба да ѝ кажеш: „Не, срце, те слушам, како не.“ Реал Барселона, некоја глупа утакмица, тука нешто има, катастрофа. Катастрофа, Меси даде гол 45 метра, ужас! Задниве две реченици не ти ги фатив. Ти се спие? О, шо да ти правиме? И, значи, така и кажа, че тука ја смируваш. А зашо бе вие жените не си барате внимание нормално? Нормално е, братче, ти тоа е нормално, ти вика вас барем, ние не сме како вас. Не можам сега. Маче, дај бе само малце. Не можам! Ме боли главата. Добро бе, добро, стално е со тоа главата, дај смисли нешто друго. Не можам! Утре треба да добијам. Е, добро бе, утре е тоа. Да, утре е. Ама денес стомакот ме боли. Не може. И сега, мажот, сапиенс, вие сте хомо таму, не ве рачунам. Мажот, сапиенс, ја прави најголемата грешка у праисториското постоење свое, уште од палеолитот. Ја моли за секс. Испери на рука, братче, терај даље. Ќе ти испадне, знаеш, она тестостерон, ќе ти испадне, ќе избациш од себе негативна енергија, отров, све, не се заеба. Не! Моли. Ај да прашам тука, дали некој има молено за секс, од мажите ги прашувам? Шо па да не сакаш, се ти кажа да! Јас! Ти не молиш, брат, тебе те клецаат, знам. Тебе те исклучив од комбинација. И сега, што се дешава? Молење за секс, на што личиме, бе, кога молиме жени за секс, бе, на што личиме, бе? Па немаме грам достоинство, бе. Грам достоинство. Па тоа циганчето што бара 5 денара на улица има повеќе достоинство од тебе, бе. Он е конкретен. Он има јасна, конкретна цел, има достоинство. Доаѓа и ти вика: „Чичко, дај 5 динара.“ „Неам.“ „Еј, каков педер си.“ И си оди. Си оди! А ти не си одиш, брат. Тука си. Малце. Те молам, малце. И сега, види, жена, комплексно биче. Комплексно биче. Треба да ѝ објасниш што е тоа малце, да ѝ разграничиш дали е малце као временски малце или малце као главичкото малце. И сега тука ѝ разграничуваш одма. Маче, те молам, еве, само 2 минути, еве, 3 минути да го ставам преку сила и готово. И шо е девојката ти е, брат, микровална? Па за 3 минути шо, ќе ја навиеш на 3 минути? Ќе го бапнеш 3 минути, тинг, ќе направи тинг. Треба да го извадиш или ќе ти залепи шамар да ти ја. Нема логика, разбираш? Е, сега, жените сакам да ги советувам нешто. Значи, овие помладите сега, што уште не се влезени у бракоразводни обавези. Значи, девојче, кога ќе те викне машко кај него дома да гледате филм. Значи, нема да гледате филм. Значи, како да ти објаснам дека филм нема да се гледа? Ја може ќе го пуштам, ама нема да го гледаме, бе, сестро, како да ти кажам? Ја ѝ викам: „Дој кај мене филм да гледаме“, она мисли стварно филм ќе гледаме. Будала работа. Од дома сум избркал се, мама, тато, бато, викам: „Бејте, клецам вечер“, доаѓа она. Наоружана, братче. Филм ќе гледа? Да, наоружана, купила пуканки, пукани, непукани, за у микробранова, за не микробранова, кикирики, печени, непечени, љупени, нељупени, пиво, сок, чипс, разбираш, доаѓа Дедо Мраз со две кеси. Филм ќе гледа! Доаѓа насмеана, со позитивна енергија, пуна себе, ќе гледа некое романтично срање и доаѓа и вика: „Буки, шо филм ќе гледаме сега?“ Шо филм ќе гледаме сега? Зини да ти кажам шо филм ќе гледаме сега, ебате тоа будал, бе. Филм ќе гледам. Насмејте се, ќе ве сачекам. Ајде да ви кажам еден виц, пошто нели у ваму у градчево ми вика: „Вицови кажуваш!“ Сега ќе ви кажам виц, да не е дека не кажувам вицови. Го фатиле циганчето како краде. И му рекле: „Сакаш сега да те убиеме или да те ебеме?“ „Да ме ебите, е, чичко.“ И му дале вазелин и земал тука, тука шлапнал, се мачка, „Абе, глуп, на газот да мачка се, да не те боли газот.“ „Газот ќе поминува, а чичко, од душа ќе боли.“ И уште еден ќе ви кажам. Овој сабајле го слушнав. Влавот го вика детето дома на ручек. „Штерио!“ Нема братче. Четири деца, мушки, сите Штерио се вика. Од четири деца, пет Штерио се да тие. „Штерио! Оди дома да ручаме.“ „Ручав кај Трајче, тато.“ „Браво, бе, Штерио, бе! Алтан дете, бе, ќе те биде, бе! Браво, бе, Штерио, бе! Гледаш ли, бе, жено, како сум го васпитал? Гледаш ли, бе, жено, како сум го васпитал?“ Е, тоа ти е влав. Е, сега, озбилна тема фаќам, озбилна тема фаќам. Озбилна тема фаќам. Озбилете се. Ново компоновани македонски песни. Дечко, на шо личи тоа, бе, братче? Еве, вчера имаше Тамара концерт. И ме инспирираше да напишам нешто за денеска. Она имаше, значи, на шо личат овие песни, бе, нема веќе, знаеш, Порано, кога моите биле млади, имало некоја дешавка у песните, имало некоја романтика. Денеска песниве се све гола вода, све е директно, разбираш, не, некои немаат логика. Еве, сега ќе ви кажам, Тамара и Врчак, „Молчи, молчи, љубов моја“, ја знаете? Ја знаете. Знаете како иде текстот? Значи, нема логика. Треба да ја бараш логиката. Молчи, молчи, љубов моја, еден, два, еден, два. Чекај малце, што има везе ова еден, два, еден, два со молчи? Аха! Аха! Он е уствари од позади и прави еден, два, еден, два и вика: „Ќути, мори“, пошто неговите се у другата соба. И тера натака песнава, тера натака, и после некое време Тамара му вика: „Пред тебе ко болка стојам.“ Ја растурил овој, бе. Ја утепал. Значи, ужас! Катастрофа! Ужас! И сега викаш, пичку матер, младинава, овие мунгосиве ги испуштивме од рука. Ги испуштивме од руки. Дали сте виделе денеска песниве на што личат, бе? Пак ќе кажам, порано кога моите биле млади, имало некоја метафора, имало романтики, нешто е за вие, на пример, „Ко Вардар ќе дотечам, на раце ќе те однесам, ко шара ќе израсне љубовта наша голема.“ Значи, има некоја дешавка, ќе ја качи на врвот на шарата, ќе прави качи се, симни се, клекни си. Има дешавка, ама не е директно, бе, брат. Значи, те остава да фантазираш. А денеска, бе, овие мунгосиве, што слушаат, бе? Млади, знаеш што слушаат? Дей, сега ќе ти кажам. Пази, значи, катастрофа, значи, ужас. What I want, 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 what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. Шо е ова, бе? И сега ти доаѓа мал да ти го каже, тој треба да се снајдеш. И викаш: „I know a place where you should go. I know a place you belong in my bedroom.“ Идете у бедрумот, идете у бедрумот и влагате унатре и викаш: „Get down on your knees just a little bit. Open my zipper just a little. I got the magic stick.“ И после и викаш: „I'll take you to the candy shop. I'll let you lick the lollipop. Go ahead, go ahead, girl, don't you stop. Аха. I'll let you lick the lollipop.“ И она, пред да видиме дали работи фонтаната, имаш она, уу, нели? „I'll let you lick the lollipop, уу.“ Знаете како се преведува тоа на македонски? „I'll let you lick the lollipop. Чукш! Чукш!“ Ако има крив носот, тоа и е од многу мај чук, чук, чукш. Бегај! И сега, биде работата, бидна, завршивте работа, не и текнува да си оди. Сакала да се гали. Да се мази. А нема везе, ти службено си ја тепал 3:0, чао! Ајде, бегај! Не! И сега ја пушташ, демек, така ти ѕвони телефонот, пошто сме кај песниве, ја пушташ од Владче. „Сакам да ти кажам, оди си, некако со други зборови.“ Ало! Еве, тука тепав една 3:0, не текна да си оди, брат, и така. Значи, катастрофа. И кога сме кај песниве, сакам да дадам еден предлог, еден предлог до Министерството за внатрешни работи. Да. Значи, ајде да усвоиме нешто, да направиме нешто по што нашата полиција ќе се разликува од сите други полиции во светот. Наместо нашите стандардни овие џандарски сирени, уи, уи, баб, баб, на шо личи тоа? Баб, баб. Демек шо полицијава го ебе на баб, баб, шо личи тоа? Ау, брче, ово тебе ме префаќа, еј. Ме колнеш изгледа, ме колне. И викам, наместо стандардните џандарски сирени, уи, уи, баб, баб, дајте да ставиме некоја нова песна, некоја оригинална песна за растерување сообраќај. Еве, на пример, оваа. Замислете, доаѓа делегација Обама. Го носат у Македонија Обама и за растерување сообраќај песнава: „Move, bitch, get out the way, get out the way.“ И му вика: „А, братче, кажи ја, на Обама кажи ја.“ Е, да ти ја не разбираш ти, бе, не ви текне ова, бе. Нема во Европа, бе. Ова само у Македонија го има. И сакам да прашам тука, дали некој од вас имал другарче буквалиста? Буквалиста, братче. Значи, со буквалиста не можеш да правиш муабет на раат. Значи, не можеш ништо да му кажеш. Пример, да му кажеш: „Оди, изгаси го компјутерот.“ Кофа вода му фрли, бе, брат. Доаѓаш, кофа вода. Пф. Шо, па, брат, сега толку вода имаше, немаше многу. Ама нема везе, шо, не е многу мокро, а? Иде у веце, искача од веце, пушти вода у веце. Еј. Иди пушти вода у веце да ти јебам. Идеш после 10 минути у веце, базен! Браче, немаше топла вода, само ладна, ама нема везе, а? Кажи, шлапка, шлапка до тука е, а? Не е лошо. Шо на, па не ми кажа ти да изгасам, пушти вода. Не е лошо, а, кажи. Не дај Боже да му речеш, иди запали ја колата. Искачаш на паркинг, шо битна? Брат, само литро бензин имав. Сега не гори нешто вау, ама ко за пред Нова година добро е, а? Кажи. Значи, ти го сиевал компјутерот, ти го поплавил станот, ти ја запалил колата, не можеш ни да го опцуеш. Абе, ајде, еби си мајката. Ало, тетка Савка, бегај, бегај! Бегај! Деке! Деке да ебам! Деке! Бегај! Ќе ја носиш на душа жената. А замисли, пази сега. Едно време имаш овие рексоните, тие, не користам ја тоа. Се осеќам овој у први ред тука, гледам више. Да. Ја, значи, рексоните порано има ние, нели, до 24 часа заштита, така, 24. После искочија 48, дебе. После искочија таму колку ќе му даде, 72 часа заштита. И братче, буквалиста, си купува една рексоничка, се прска у понеделник до петок. У понеделник и у петок. А, три дена? Три дена, братче, у понеделник. А, абе, иде ми из бања се, не, братче, си пише тука три дена, братче, толку. Ај сега да замислиме ситуација. Се возиш у двокатен автобус, нели? Пун со буквалисти, пензионери, полошо, пензионери буквалисти, у сезона на мишки. Нејкеш, братче. И сакам сега збор два за нашиот ноќен живот, бидејќи веќе се приближуваме кон крајот на вечерашната представа. Ноќниот живот у Скопје не може никој да го свати. Никој! Значи, ноќен живот у Скопје, само кај нас на една иста журка у рок од саат и пол ќе слушнеш 16 различни типови на музика у еден исти кафич. Увек почиња со „Тупси глупси“. Пол Ван Дајк, такво срање. Тупси глупси, тупси глупси, тупси глупси, глупси, многу си глупси, тупси. После продолжува со хип-хоп. You find me in the club, I'm a fool of I wanna love you, love you every day. Нежно. И након ова нежново се дешава еден преокрет што мене стварно не ми е јасен. Иде вака. I wanna love you, love you every day. Доказ! Јас сам ти живи доказ, када ти буду јавили да вода нешто носи. Што носи вода? Тоа ни сама Цеца не зна. И након Цеце го добијаш мојот омилен Шако Полумента. Го знаете, така? Полумента да ти е. Ја прв пат кога го слушнав, мислев дека е паста за зуби да ти е. Скоро па мента! Со онаа неговата, она е лепша од сношти. Треба да направат реклама за тоа, да направам стварно паста за зуби Полумента. Користи Полумента и бичеш лепши него сношти. Со онаа неговата, она е лепша од сношти, њен мир, прекрасен текст. Длабок текст. Кога го слушам, ми искача вака нешто од длабина, ми иде од тука и од тука, ама не е битно тоа. Пак непотребна информација, пак непотребна. И викам, замисли ти овој прекрасен текст да го рецитира Раде Шербеџија максимално сериозно. Како ќе изгледа тоа? Она е лепша од ноќ. Сношти. Њен мирис у коси до неба ме носи и заноси. А, Инес. Роѓен само за тебе. Лепота од жене. Без ње Без нив ми се кучи не иде. А онаа друга на Миле Китич, Шанкеру. Каква е таа песна, бе? Значи, као иде песнава, Шанкеру! Noćas budi drug, cijelu noć priča, Шанкеру! На шо личи тоа? Не дај Боже да ти ѕвони на аларм сабајле да ти е. Цели ноќи пича Шанкеру! Шо е, каква песна е тоа? И ја викам, замисли, оваа нашава омладина, турбо фолк омладина, да пее странски песни у турбо фолк верзија. Како ќе изгледа тоа? Значи, странски песни у турбо фолк верзија. Пример, оваа нежната Hello. Ја знаете сите, не оваа, друга една. Hello, is it me? Нежно. Is it me you're looking for? Здраво! Јеси ли мене тражила? Или оваа рокерската. Oh, sweet child of mine. Еј, слатко моје дете. Слатка љубави. Али, добро. Фала, фала. Али види, не може секој да биде турбо фолк пејач. Не. Строги критериуми се у питање. Прво, треба да си вокално неспособен, као мене. И второ, кога пееш, мора да имаш згужвана веја, братче. Значи, без гужвана обрва ти не си турбо фолк пејач, како да ти објаснам? Значи, тоа ти е душата, севдахот на песмата. Значи, еве сега ќе дам пример. Гранд ѕвезди. Ѕвезда Гранда. Доаѓа без згужвана веја. Доказ. Јас сам ти живи доказ. И Јаца Лукас у жири. Када ти буди. Не, ово неќе да прође. Не, нема шанси да прође. Када ти буду јавили. Не проаѓа овој. 100% не проаѓа. Дај други! Доаѓа другиов со згужвана веја. Почиња. Песната, вози интро, он више влага со згужвана веја, брат. Доказ! Јас сам ти живи доказ! Пази го! Када ти буду јавили... Јаца Лукас. Прође, прође ова, прође, може, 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 може да прође. Го гледам кај Драган Вучић у квиз, викам, пичку матер, знаеш, даваат само, го даваат Вучић у кадар, а некој шмрка позади. Викам, што е ово, пичку? И го гледам, после отвара, ао, Аца Лукас бил, бе. Со кредитна картичка си игра нешто, не знам зашто. И викам, тоа е тоа, требаше да станам турбо фолк пејач, бе, сите услови ги исполнувам, вокално неспособен, згужвана веја, све имам. Ќе бев исто као Аца Лукас, само со миена коса. И за крај, со еј. Дали сакате уште малку? Ајде, дајте еден аплауз, чим сакате уште малку. Ајде. Вчера имав една непријатна ситуација, апсурдна. Правам еден скеч за Ало докторе. И вчера стварно се јавив на Ало докторе, али од мука, и тоа беше многу јак апсурд, викам, Бојане, стварно ли ќе се јавиш на ово, што се заебаваш, ама нема везе. Јас сега, пошто, нели, тоа беше актуелно, прислушкувани разговори и така натаму, сега ќе ви презентирам еден прислушкуван разговор од Ало докторе. Замислете дека тука има околу пет-шест души околу мене, тука као на прес-конференција. Ало? Алјо! Ало? Алјо! Ало? Ало, алјо, ало, алјо, ај, ала, бе, хеј! Ало, докторе? Јо докторот тука? Не докторот тука, еј, не е тука докторот. Добро, а каде е докторот? Му се качува тренутачно на сестрата. Како тоа мислите? Не мислим, бо, глуп, знам. Добро, а кој е таму? Нусрет. Од Арачиново. Државен службеник, чувар. Добро, а зошто докторот не се јавува? Па му чурел главата на докторот, бе! Му чурел главата денеска, му се јавувале 300 луѓе, му се јавувале денеска. И го побарувало, и Нусето го побарувало, и зет му од влада. Го побарувале и тие свршуватели, тие извршуватели, не знам како ги викаат тие свршуватели. Мислите извршители? Тие свршуватели, тие. Многу дрвале курот, бе, тие свршувателите, бе, еј. Како тоа мислите? Многу дрвале курот, бе, тие, све се свршувало за 15 минута. Како мислите, се се завршило за 15 минути? Па така, бе, за 15 минута му го лапале куќата на докторот. Добро, а кога ќе се врати докторот? Па кога ќе свршува сестрата, бе, о, глуп! Ај, партнере! И за крај, и за крај, сакам само да се заблагодарам на моите прекрасни родители, што ме трпат овие месец и пол дена, на брат ми, на девојка ми и на сите оние луѓе кои што беа со мене на оваа турнеја во 2015 година. Да ви се заблагодарам на вас што дојдовте вечерва во Дом на АРМ. Многу ми е жал што овие луѓе кои што добија, мислам, кои што купија карти, а не дојдоа, и пошто имаше многу луѓе кои што сакаа да дојдат, а ете, не, бидејќи беше распродадена салата, ми е криво, меѓутоа најверојатно ќе правиме уште една претстава. Ми ја наполнивте душата, ми ги наполнивте очите, ми го наполнивте срцето. Ова беше мој настап за четврти роден ден, направив 4 години стендап и се надевам дека ќе се гледаме и понатаму во вака полни сали. Фала ви, Скопје, фала, Македонио. Јас бев и натаму сум Бојан Велевски, а вие бевте најпрекрасната публика до сега во цела Македонија. Фала многу! Стендап Македонија.